Ова може да биде сериозен проблем заради тоа што двете страни сега ќе се обвинуваат кои тоа всушност го сторил со цел да се освои светската јавност. Жалам што всушност во овој дел страдаат најневините, тоа се оние кои што имаат најмногу најголема потреба. Меѓутоа хоророт на војната е токму тоа, страдање на невино и цивилно население, кое што всушност пред се е жртва на целиот овој конфликт. Меѓутоа, она што мора да го истакнам е дека исходот од тоа кој ќе успее сега да ја добие таа војна, најверојатно никој нема да ја добие. Израел и сојузниците ќе продолжат да тврдат дека тоа е Хамас или залутан проектил, односно несоодветно испален проектил на групација која што е близка до Хамас. Гласноговорникот на израелската армија веќе посочи во исламски џихад. Меѓутоа, за разлика од нив пак, гласноговорниците и троловите, како и големата поддршка која што ја уживаат во арапскиот и пред се муслиманскиот свет, Хамас, споделуваат пред се видеа со кои имплицираат одговорност кај Израел. Било како било, оно што всушност е страшно, што ситуацијата е дојдена до таа мерка, каде што влоговите се ставени во насока на тоа дека двете страни ќе имаат своја интерпретација на овој настан и е опасно дека може да го искористат за тригер за глобализирање или омасовување на конфликтот, а тоа е вклучување на голем број на афилирани милитантни групи, вклучување дури и потенцијално на државен актер, тоа е Иран во целиот конфликт, а секако тоа ќе влијае на уште поголема, да кажеме, мобилизација или кохезивност во муслиманскиот свет и поддршка за Палестина и палестинскиот народ.